ma šta da želim, sve je tako daleko. I sad mi žao, sve bi opet ponovo. Najljepšu pjesmu tebi bi pjevao. E kamo sreće da sam pjevat mogao. Dić se u bijelu, tišina gradi zidove. Zvoni zvonom, riječi kanze Božije. Te tvoje usne opojne. Još uvek sanjam kako su me ljubile. Jesen u meni tuguje, a u tebi proljeće. Moje ceste ne vode nikuda. Ne može kroz oblake. Je moj, na moje ogromno zadovoljstvo večerva imame prekrasni gosti, dve dami i jedan mlad gospodin, od moje malo, što bi se reklo, čovjek koji što ima i te kako što da vi kaže, čovjek koji što vo momentofe
еден од најпопуларните актери во нашата држава, ќе ви каже зошто и како. Сите го знаат под прекарот Талјатот Преспав, а он е всушност Дритон. Весели дами и господа! Ен и два, раз, два, три и... О, шо ќем, куње ме даст, ме песње, ме, ајни мир, ве, ново. Сиско, си калјане, ове. Ќе ме, ќе ме пуној, ве, ти? Пуно, шо ме? Калбо, ве, даст? Пиј, ве, ќе дојдам пака. Сиско, пуно, ве? Шо, мир, ти, мир? А ки ме сладолет, ве, прв? Сиско, сладолет, танкон. А шко ти не ме пи, ве, ну? А, ќе пи, ланг, руши? Уне, уј, уне, пак, уј, уне, пак. Уј, а? Уј, пр ти? Мундер, уј. Браво, е мундер, уј. Колку на човек Дритон или Талјат од серијата Преспав, колку е за него пресуден стајлингот, стилот на облакање, стилот на презентирање во тој, во тој правец? Интересно прашање ова. Сум размислувал често, уметниците, мислам, нека треба да имаат некакво чувство за естетика, барем. Али важно е, мислам, еден уметник, актер или перформер или пеач, малку да се грижи за собствениот изглед. Внимаваш ти? Така, јас... Убаво си скоцкан. Се трудам малце, важно да се испеглам малце. Да. Талјат го имаш оставено тамо некаде, професионално. Да, да, да. Талјат е моето алтер его. Така? Да. Може така се каже. Сега, многу мина луѓе очекуваат да изгледам навистина така како Талјат, цело време да се шетам низ град така у костими, у бркови, и дури пред некој ден некој човек ме сретна у продавница, ми вика: "Шо прави, вака? Резил ме напри. Шо ти ова брадава, ме фати за брада? Ај оди избричи се одма." Да изгледаш исто како Талјат, викам, добро. Те фатил машина, девек. Не знам што се случува. Ти станување од дома треба да си Талјат одма. Да, да, у костим да го облечам и да се шетам. Колку си сам, колку си сам свесен дека си популарен? И дали тоа те има малце дигнато у облаци? Зашто јас од секојаш сум имал оваа природа. Од секојаш сум бил така весел, да се зезам, да се насмеам. Од секојаш сум бил таков. И ова дури напротив, сега не сум ни толку слободен да бидам да се зезам како што знаев порано, зашто сега сепак ме препознаваат луѓето и не смеам да бидам пуштен на стотка пак како што бев порано. А знаеш да се уклучиш на стотка? Знам, да, некоја. Што значи тоа? Да откачиш скроз да се уклучиш на стотка и тоа на пеење, играње, понашање. Знае ли Дритон некојаш да одлепи скроз на скроз? Знам, особено на снимање знам да одлепам. А каде подобро место, каде што и го работам тоа и да откачам и пуздава да ме плаќаат на крај, тоа е идеално за мене, барем за нема мојата енергија. Браво, супер констатација. Ем те плаќаат, ем си излепуеш како сакаш. Так. Има нови глумци, дел нова екипа што е влезена у самиот Преспав. Тебе ти фали по некој нов лик, да речеме. Повикаш, еј, да влезе нов човек тука, ќе биде поинтересно. Има ова сезона нови ликови, епизодни има еден лик кој што е константен ќе биде. Бажо ќе има нешто весело за очи. Ќе има тоа секако весело, да. Така? Секако ќе биде весело. Ова сезона одлучив, секоја сезона ја сакам фризурата да ми биде се посмешна и поглупа да ми биде. Ова сезона ја направив џигерици како во не знам 80-тите. Покрај она што луѓето го гледаат на телевизија, а тоа е она што вие го снимате. Дали се случуваат работи кои што луѓето не ги гледаат, во смисол на анекдота, во смисол на нешто што се случува, што е смешно и интересно, а луѓето не го гледаат тоа. Има многу такви моменти, секоја сезона, може кажам и секоја епизода има, секоја снимање има по некој таков момент и не се ни сеќавам сега точно, пошто многу се стварно. И а и тоа е многу важно, прво треба на нас да ни биде смешно за неа и публиката да ни биде смешна. И некоја се случува да ни тргне некоја криза така со смеење. Да, да не можеме криза. Да не фати криза. И што правите, си се смеете, овие си гледаат од страна. Они ни прават притисок од страна, ајде побрзо имаме, треба да завршиме со снимање, ама кога ти викаат па таку што толку ти да се смееш. Вие луѓе останете во оваа атмосфера, ние ќе ја повикаме нашата прва гостинка, односно тоа е девојчето кое што полекано сигурно го завзема своето место на македонската естрада. Дами и господа, дајте еден аплауз за Стојне Николова. Како мене ниту една нема, и да гледаш како мене ниту една нема.
те сакава како никој, а ти да се фалиш. Да те сакава како никој, а ти да се фалиш. Стојне, која ти е оваа песна сега што е отпеа око моје, око нешто, а? Да, па инсистирам да ја испеам оваа песна, бидејќи оваа песна ми е, да кажам, лична карта во досегашната моја кариера. Што значи тоа, лична карта? Па песна која што ми е најбарана и сум препознатлива. Оние кои што доаѓаат на мој настапи и кои што ме знаат, највеќе ја бараат оваа песна. Оваа песна? Од дамнина? Татира? Па од дамнина. Па сигурно веќе има 4-5 години како е направена. Да. Како, каква пејачка може да се класифицира Стојна Николова? Ја не знам што да кажам, дали си пејачка, фолк пејачка, поп пејачка. Так. Па со оглед на тоа дека на настапи пееме и поп и фолк музика, повеќе снимам фолк песни, бидејќи сум растана со нашата традиционална музика, но во средно школа пеев и поп музика и сум човек, односно изведувач кој што сака да експериментира што се однесува во стиловите, но јас за себе дек, можам да кажам дека па сум фолк пејачка. Па работа... Каде настапува Стојна Николова? Јас веќе неколку години заедно со мојот бенд Динамик. Така се вика. Динамик бенд и Стојна Николова. Така, да. И не држиме како што кажав тезга, туку го стоиме. Не држите ден некаде? Да, туку го стоиме цела Македонија. Што мислиш, дали тоа држење ден е уствари најголемиот хендикеп на еден музичар? Еве многу па, интересно сега, прашање, да, нешто што не сме го зборали никогаш. Интересно прашање. Кога некој зависи пејачот како ги има разграничено и што планира да направи со себе во иднина, дали планира да гради име или сака да биде сервис музика. Дали е добро кога... да бидеш секоја сабота негде у некој локал? Па веќе 3 години за себе има пејач, зборувам... на пример, работа трета година му е у еден локал. Дали мислиш дека самиот пејач со тоа си го копа гробот и па кој пејач кој што не работи на својата кариера, односно не снима песни, е во ред. Но за пејач кој што снима песни, мислам дека е многу секој ден да секој ден, односно секој петок, сабота да настапува во еден лист локал. Највеќе како што јас еве работам, еднаш месечно. Бритон, ти знаеш ли понекогаш да уживаш во добра музика? Што вика талјат, има ли некоја песна у наше мало викат, има ли коњак песна некоја? Уф. Може од Тома Здравковиќ некоја. Например, си го гледал ли филмот Тома? Го гледав филмот и да, и два пати го гледав, многу добар. Ти се допаѓа? Многу ми се допаѓа, да. Што е тоа од филмот и кој дел најмногу ти се допаѓа? Еве, пошто го имаш гледано два пати и која е музиката во прашање, што ти се свија? Е, па целиот тој дел дека он болен иде по концерти да настапува, тоа е многу така трогателно и да, као за еден уметник дека се жртвува толку е. Браво. Големо значење има. Што, например, од Тома може за мене и за талјата овака, јас со љубовта Винце, он со вистината, да ги отпееш? Ја немам више, немам више разлога да волим. Ја немам никог да ми каже како да преволим. Дани иду, пролазе ми лета. Еј, судбино, моја проклета. Ја нема више разлога да волим. Ја немам никог да ми каже да преболи. Дани иду, пролазе ми лета. Еј, судбино, моја проклета. Thank you.
Срце ми ночас туго тугуе. Jer tvoje reči neću je. Ja nemam više, nemam više razloga da volim. Ja nemam nikog da mi kaže kako da me razloga da volim. Ja nemam niko da mi kaže kako da prebolim. Da li idu prolaze mi leta, ej sudbino. Nemam više razloga da volim nivo. Ja nemam nikog da mi kaže kako da prebolim. Da mi bilo prolaza se mi leta, i sudbino moja prokleta. Си направиме живели и јас ќе ја повикам нашата трета гостинка. Она живели точно ќе ви раскаже од каде ни доаѓа прекрасна девојка. Убав глас, стасита, дами и господа, прекрасната Марија Данева. Крива сам пред Богом и пред людима, таква ми е судбина. Ne misli da ponosna sam na to što nisam anđeo. Kad zavodim ne zavolim, kad prevarim ne zažalim, a samo tebi sanjam da se vratim ponovo. Voli me iz inata, voli me bez ostatka, Rasa.
кај ни доаѓа Марија Данева и од каде Марија Данева токму на македонската музичка сцена? Јас најпрво сакам да се заблагодарам што сум дел од оваа емисија денес. Чест и задоволство ми е. Доаѓам од Штип, потекнувам од Штип и се занимавам со музика. Добро. Настапувам по локали, пеам. Гле сега, ова и останато од времето која беше на она талент шоу Звезда број 1, да. во која учествуваше. И обично тамо првиот момент кога ги прашаме која си, што си, они обично викаат доаѓам од Штип, знам ова, се занимавам со музика, студирам право и така натаму и така натаму. Марија Данева е изградено музичко лице, девојка која што може да ја видите по македонски во локали многу, пее, прекрасно изгледа и е многу воспитано и нормално девојче. И потекнува од семејство кое што целиот живот негува музика. Музиката, така е. Во таа чест да наздравиме јас и ти, Марија Данева, мистер Дритон и Стојна Николова. И ќе се продолжиме со муабетот. Еден сериозно добар пакет, музички пакет, убав. Да. Пее убав, пее прекрасно. Кој е музичкиот правец што Марија Данева го негува сега од која почна да работи интензивно по македонските локали? Па, што е тоа што пееш, што сакаш да пееш, преферираш или тоа што не сакаш да го пееш? Па искрено јас се пронаоѓам најмногу во поп музиката. Тоа најмногу ми лежи, но се пеам. Морам да признаам дека секаква музика пеам, да. Меѓутоа преферираш поп музика? Да. Погледо ме милује, ко да ме додируеш, и саки пут као да је први. Ја стало мислим престаће, и шиста мира не стаће, а пожуда не престаје, ти си ми у крви. Dugi godina usimanja davanja ostajem poslednji i prvi zbog tebe sanjam cigane i svišem slavke prevare al čavo se ne predaje ti si mi u Čargari, ili te ukradu strašni karelski čuvarije. Ako te odvedu, ja ću da budi. Bez tebe ne umrem više jutro da se budim. I onda, kad misliš da je prekasno, za snove, za sve. Тритон, што мислиш ти од аспект на глумец? Што е потребно една девојка со овакви афинитети и музички и физички да поседува за да изгради сериозна кариера? Па мислам дека она веќе ги има сите атрибути, да. И излет и талент. И тоа е тоа, мислам дека и само работа е важна. И сакав да прашам вие како пеачки, кога се туширате, пеете? Нонстоп.
Јас никад коса шираме. Така. Не пожеа пеам коса туширам и ме интересира дали и професионалците така пеат. И знаеш да си запееш коса? Да, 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 да. Онака баш постојано на комшиите им правам концерти. Они слушаат најмногу, они се моите ме следат од почеток на кариера. Они се твојата публика. Та публика комшиите. Стално се помни. И што им пееш најчесто? Се појави еден комшија на врата и рече ги прашал моите кој пееве толку гласно и кажале, пошто имам и брат постат, тој е музичар, прво мисли дека е он, и кој им кажа дека е глумецот, а така ли, па нека пее погласно, не го слушаме добро. И што е тоа, например, ти нешто што пееш? Што пеам? Ко си дома, онака, да, опуштено, лаба, ово си се тушираш и си... Зависи, што поише Френк Синатра ми лежи. Онак. Френк Синатра? Френк Синатра. А дали ти лежи ова, пошто луѓе од бендот наш викаат, чекај да спакуеме нешто, мислам дека он го знае ова добро, бидејќи 100% те слушале. Дајте вам. Јен, и два, и јен, два, три, и... Имаше ли шанса во животот? Која беше твојата одскочна даска? Имаше ли некој шоу некаде што се појави типа те приметија луѓето? Не сум била на талент шоу. На ниедно талент шоу? Да, на ниедно и никогаш не сум сакала реално. Сум била како мала на тие, да кажам, приредби, на тие смотри сум освојувала и награди, но на така шоу од поголем размер, да кажам. Пејач сум мислела за себе, не нормално зборам. Треба да стекнам искуство, да снимам песни, да направам албум. Најпреме која е почнав мојата кариера, направив албум со народни преработени песни, па подоцна и авторски. И така некако полека, постепено. Што значи тоа? Се пакува стојни и оди за Австралија. Зошто? У Австралија месец дена. Причината е дека идеме таму на турнеја месец дена и имаме настапи широм Австралија во повеќе градови. Пред два месеци бев на турнеја, заедно со мојот бенд, во Австралија, предходно бев во Америка, па тука низ Европа. Thank you.
neću da te lažem, tražiš moj broj, izvini da ti kažem, želeo bi da idemo kod tebe, ali tamo noćas vodi samo sebe. Ajde, zaboravi na to, ne treba mi ljubav, meni trebalo prašta, je lutko sad sve, da reći ću ti. Има еден многу интересен момент за кој што сакам да поразговараме. Многу малце луѓе знаат дека Дритон Весели е собственик на култна, легендарна сладкарница Малага. Тоа ретко од луѓе го знаат. Така? Па, така изгледа. Многу малку. Мислам дека постои... Од 73-та година. Од 73-та година се наоѓа во градски зид. Така? Во центар. Не е дека е реклама, меѓутоа дека е момент кој што е сладкарицата перфектно си работи, си функционира. Дали во Малага меша прсти Дритон? У, да, да, јас. Колачиња, лако колаче, дојаја шампита, еглер, не е добар кремот, вака ќе направиме сладолет. Ги знаеш рецептиве, се разбираш у тоа или си од страна само посматраш? Работев јас и пред да станам глумец, таму го учев, уствари, јас за полагав, например, Хамлет го учев таму на работа. Кај го учеше? Малага, јас работев пред да станам, овако да почнам се бавам. Јас знам, публикава не знае. Така, да. Си работеше ти? Си работев, го учев Хамлет, да бидеш или не. И кеде е, некој поведете, слава лет, продавам, после пак се враќам. Натре и тука баш се случи тоа кршење, што би се рекло. Се уште си активен или се од која слава у глава, више не те интересира тоа? Или? Па сега сум помал заактивен, бркам некои свои што ги имам ангажмани. Поредко идам, идам сега кафе само пијам, пошто е гага ме часта таму и... Ја гледал сам Сунце на истоку, како се буди. И гледал сам облаки јутро у тисучу боја. И спапао очи од боле, скривал сузе. А она е остала таму далеко по ночи. За крајот мора да поразговараме на тема љубов. Треба да поправиме малце за љубовта, така? Да, да.
треба да се дискутираме со таа тема. Како се погодивме во емисија да сите слободни на љубовно поле? Сакаш да кажеш дека и ти си слободна, така? Да. Но пред некој ден бев во друга емисија и исто ме прашаа некое такво прашање околу љубов и вика која ти е новогодишната желба? Викам, новогодишната желба е да играме сите заедно наредната година на моја свадба. Чекај, убаво е ова. Убаво е ова, дали ќе се оствари не се знае. Имаш желба да се заигра на твоја свадба? Па да, зошто да не? И кога сме кај љубовта, што нешто би можела во честна љубовта да ми отпееш ти овака за мене, за Дритон и за Марија Данева? Последни све доке зората да памти безброј средби разделби. Nemoj da pariš,
jače zvuke, mesto pesme začućeš jauke. Луѓе мој, време, како викаш ти преска? Ја не би свидел колку мило. Па стварно, те не разгаливте ода песни цело време. Па Дритон кажа дека ќе почне да крши и чаши. Да, уште малку. Винце, минце. Не, што си викам, да бев се у кафана, кој за колку пари ќе потрошев на музика, на ова, на овде сви. А вака тука бесплатно. Вака му е бесплатно за тоа. Друже, мој, паметно. Луѓе мој, време е да ги... Да им се благодариме на оние без кои што се не може, а тоа се нашите помагатели, спонзори или луѓето што ни помогна се ова да изгледа овака како што е. Марија Данева, македонското најдобро кафе, Рио, Рио премиум, Рио, гранде, гранде и браво.
Браво капучино, браво, браво, браво. Имате унутра термошче, имате шолички, имате джезвенце за кафенце. Повели. Е, ти благодариме многу. Е, ви благодарам и ја вас многу. Значи, тука се и нашите флекс кредити, луѓето кои што ви спремија по едно поклонче, флекс, брзи пари, луѓе кои што можат за само 2 до 3 минути да ве направат богат. Така е. А мераци, што е поклонот? Да не се мераци, пари? А? Да не пари поклонот. Виж, брат. Е, повели, Литонче, да си уживаш, бате. Да си... Со винце во иде се ја блакце. Да си поминеш уво, повели. Повелете, повелете и оние кои што се загрижени за главното превозот на нашите гости, луѓето кои што се возат, луѓето кои што престојуваат овде кај нас, можеме да ве однесеме, да ве вратиме. Аутовелт, сериозно и исклучително добра компанија за продажба на возила. Благодарам. Возила, повелете, 24, 12, 36 рати. Подараци ми дадени, имаме кај да ги сместиме. Поклони, овде имате поклони, поклони, поклони. Аутовелт Кочани, Рио Кафе и нормално флекс кредити. Задолжени за добра забава секогаш и во секое време добрата капка на тиквеш темјаника, тиквеш вранец, вистината во белото, во црвеното, нормално љубовта. Кога сме кај добрата капка вода, изворска вода, натурална, природна вода која што живот значи, изворска вода и газирана кожувчанка. Луѓе мои, ако тоа беше се, ќе ви се заблагодарам од срце. Успешна кариера, бидете ми здрави, живи луѓе мои, бенд, ви благодарам од срце на разбирањето, на пожртвуваноста и на тоа што го дадовте денеска за нас, Галама бенд, мајстори за музика. Бај, бај, Македонијо, добра ног, се гледаме во следната недела. 1 и 2, чардаш, чардаш, оп! Као да чека на воду. Ото су били сантови, се хичени и злачени, а ми смо боље свирали, нек ще газда плача. Носио сам шал од кашлира дритоле и прслу под кантајнама. Шо таких суе чувале, тетке са хладним трајнама, кол срна ме је гледала, жалостном песмом суђена, чије си биле пиргаво, што ниси мене суђена. Идемо, 1, 2, 3, хеј, хеј! Пусти ков се буре полена, ајде, баш у инат на парогама. Опса! Суплю изнад колена, сам да криеш ардаш, пути у лепи у ногама. Ей, донеси малам сенице, дубу на моје злате, чивије ватра шара моје сенице. Слушай!